Жителите од населбата Трајаново Трлово Кочани излегоа на мирен граѓански протест против влошената безбедносна состојба, зачестените кражби и нарушувањето на јавниот ред и мир. Со транспаренти и блокирање на улиците во населбата, тие од надлежните институции побараа да преземат сериозни мерки за откривање и санкционирање на сторителите. Рекоа дека во спротивно ќе бидат принудени да се самоорганизираат во заштитата на собствените домови. Значи, кражбите са многу зголемени, улава се по домовите веќе и вечер, и сред бел ден, не се бира ден, не се бира дали има дома луѓе, нема луѓе. Значи, има, преплашуват ги жените, децата, и затоа сме собрани овде да го искажеме нашиот револт, баш поради тоа, и бараме од полицијата да обезбедат по-големо присуство и малку да бидат по-ажурни во врска со фаќањето на криминалците и разрешувањето на тие кражби. Покрај ово, значи, имаме ние проблем тука и со возилата. Многу често имаме тука возила со нерегистрирани, хаварисани возила, возат малолетници без возачки. Трет проблем ни е тука загадувањето. Околу нас, значи, тамо горе и тука позади нас, многу често се палат гуми, кабли се палат за да се изваде бакарот. Нарушува се здравјето на граѓаните и тоа е доста голем проблем. Значи, барем дел по дел етапно да се решават проблемите за ние граѓаните, да се врнеме у правобитното, да можеме да спиеме мирно, а не сега по цела вечер ние дежураме, менјаме се, одеме у патроли да ги тражиме ние идуците. Граѓаните кои протестираа побараа Министерството за внатрешни работи да обезбеди зачестено присуство на полициски службеници. При тоа сакаат да им се врати спокојството што го имале без страв да ги оставаат децата и старите и да заминуваат на работа. На протестот присуствуваше и градоначалникот на Кочани Никол Чилиев. При тоа тој даде поддршка на барањата на граѓаните и рече дека ќе се преземат мерки во рамки на законските надлежности на локалната самоуправа. Апсолутно го поддржувам овој мирен протест, предупредување од страна на граѓаните, односно жителите во овој регион, кој што јасно укажува дека работите се полека излезени делумично од контрола и дека ова навистина е аларм по кој што надлежните институции треба да постапуват. Јас се залагам, односно ќе настојувам, како што настојував и досега, сите проблеми да се решават институционално во рамките на институциите и јас верувам во институциите дека наскоро ќе видиме подобрување на целокупната состојба и се надевам дека следниот пат кога ќе се видиме со иницијативниот одбор ќе разговараме дека навистина сме ги поместиле работите и одат на добро. Жителите од населбата Трајаново Трло рекоа дека овој мирен протест е само предупредување, а ако не се преземат видливи мерки и не се постигне подобрување на состојбата, ќе бидат принудени да преземаат и поригорозни мерки.